Собранието на 11 февруари предвремено ќе го ратификува протоколот за НАТО. Следниот ден ќе се распушти. Веќе е јасно дека на официјален Мадрид му треба време за да ги спроведе сите процедури за ратификацијата на Вашингтонскиот договор. Затоа Македонското собрание пред да се распушти ќе изгласа ратификација со одложено дејство. На 11 февруари пратениците ќе треба да кринат раце за влез во воената алијанса. Плановите мои според надлежностите се на 11-ти да свикам седница со една точка ратификација, предлог закон за ратификација на протоколот односно на Вашингтонскиот договор, со што со клаузула за одложено дејство до завршување на процесот во другите земји членки и да го донесеме во овој состав. Сега е појасна ситуацијата, повторувам, и затоа е одлуката на ден пред само распуштање на собранието кое што е предвидено за 12 февруари да се ратификува и протоколот. Изборите ќе ги организираме како 30-та земја членка на НАТО, вели Шекеринска. После 30 години вртење во место, после 30 години ветувања на многу политички елити, ќе имаме честа и одговорноста да сме биле тука кога е постигнат тој најголем успех. Во меѓувреме, новоформираната шпанска влада на Санчес го усвои предлог законот за ратификација и го повика парламентот со брза постапка да го ратификува НАТО протоколот. Задолжително е ратификацијата да се спроведе по брза постапка за да не се загрози посветеноста на Шпанија како сојузник во НАТО и да ја прими Северна Македонија во алијансата. Председателот на законодавниот дом Џафери денеска најави дека според новите информации од 4 до 6 февруари треба да се формира комисијата за надворешни работи во шпанскиот парламент. Предлог законот ќе треба да помине во горниот и долниот дом и на крај кралот да ја верифицира ратификацијата на протоколот за НАТО. Инаку процедурата за влез во воената алијанса започна минатата година кога Грција прва ја крена рампата, а со тоа и на сила влезе преспанскиот договор.